вечер. Започнува најновото издание од играта на среќа Лото 7 на Државна лотарија. Повторно сме во потрага по новиот лото милионер, новиот добитник на нашата премија, која што вечерва изнесува над 500.000 евра. Останете со нас до самиот крај, заеднички да дознаеме колкумина ќе се најдат на нашиот среќен список на добитници. А знаете, и вечерва за регуларноста на двете извлекувања ќе се погрижи нашата цената комисија. Добро вечер за вас. Дали сте добри, дали е сѐ во најдобар ред? Повели, Билјана, обрати се до сите што не следат. Сѐ е во најдобар ред, Маријана, и оваа вечер. Направени се сите потребни подготовки за успешна реализација на вечерашното 66-то коло. Посакуваме среќа на сите играчи на Лото и на Џокер. Може да започнеме. Така, го имаме зеленото светло, можеме да започнеме. Подготвите се и вие во својот дом. Одиме со џингл. И можеме да се информираме за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата за вечерашното 66-то коло е 4 083 660 денари. Има одиграно 136 122 Лото 7 комбинации. Фондот на добивки е 2 041 830 денари и фондот за седумка, драги мои лото пријатели, над 31 800 000 денари. Сѐ е подготвено. Топчињата може да паднат токму сега. Имаме зелено светло од комисијата. Одиме да видиме кои ќе бидат вечерва нашите среќни лото броеви. Како ќе го започнеме ова вечерашно лото извлекување, 66-то коло по ред. За почеток, драги мои, запишете го бројот 25. Првиот лото број е бројот 25. Одиме понатаму, на ред е вториот вечерашен број. Следниот извлечен број е бројот 16. Го извлековме бројот 16. 25 па 16. Тоа се досегашните извлечени лото броеви. Во исчекување сме на третиот број. Го извлековме бројот 33. Заокружете го бројот 33. Потсетувам, вечерва нашата седумка изнесува над 500.000 евра, односно над 31 800 000 денари. Во меѓувреме го извлековме и четвртиот број, тоа е бројот 17. Заокружете го бројот 17 доколку го имате одиграно. А ова е моменталната состојба, значи имаме со четири погодоци 43 добивки. Следниот извлечен број е бројот 11. Го извлековме бројот 11. Овој број ни донесе многу добивки со четири погодоци, сега за сега две петки. Шестиот број е на ред. Следниот извлечен број е бројот 19. Запишете го бројот 19. Многу добивки со пет и со четири погодоци. Сѐ уште немаме шестка. Ја пропуштаме можноста за седумка, но се надеваме на добивка со шест погодоци. Нам ни остана уште само еден број до крајот. Ова вечерашно лото извлекување го завршуваме со бројот 4. Седмиот извлечен број е бројот 4 и овој број ни донесе две шестки и многу добивки со пет и со четири погодоци. Ова се среќните броеви: 25, 16, 33, 17, 11, 19 и бројот 4. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака: 4, 11, 16, 17, 19, 25 и бројот 33. Можеме веднаш да се информираме за добивките. Неофицијалниот извештај ни покажува дека имаме две шестки со вредност од 218 705 денари. Со пет погодоци имаме 112 добивки со вредност од 2604 денари и со четири погодоци имаме 1946 добивки со вредност од 300 денари. Во следното коло, нашата седумка ќе изнесува над 32 300 000 денари. Честитки до сите оние кои што си освоија добивка вечерва од нашето лото извлекување. На останатите кои немаа многу среќа, ќе им посакам повеќе во некое наше следно коло. А сега, драги мои, ве запознаваме со најновиот среќен добитник на Hyundai Tucson од Instant Лозот 7 по 7. Погледнете во чии раце замина прекрасниот автомобил Hyundai Tucson. Ве запознаваме со уште еден нов добитник на премија од Инстант Лозот 7 по 7. Ѓоко Ѓоргиовски, млад човек, скромен, насмеан и разговорлив такси возач од скопската населба Ченто, е среќниот добитник на премија Hyundai Tucson од Инстант Лозот 7 по 7. Пред продажното место Илиана во скопската населба Ченто, откаде што е купен добитниот лоз, при предавањето на клучевите од автомобилот, имавме прекрасна можност за заедничко радување со поголемиот дел од семејството на добитникот, а најрадосни беа неговите три дечиња. Ѓоко и неговата сопруга Христина си го продале стариот автомобил со намера да купат нов, па се мислеле од кого да позајмат возило за да заминат на летување во Охрид. Неодамна на враќање кон дома, на минување крај продажното место Илиана, купиле четири инстант лоза 7 по 7. И ете, една добра идеја да купат инстант лозови на враќање кон дома им го решила проблемот. А еве и нешто интересно што нашиот добитник на Инстант лотаријата сакаше да сподели со нас во врска со нашата лото игра. Откако го освоив овој автомобил, верувам дека среќата може да се насмевне на секого. Затоа играјте лото, играјте инстант грепки. Јас, откако станав добитник, верувам дека среќата може да му се насмевне на секого. Членовите на семејството Ѓоргиовски, кои можеби во следна пригода ќе слават и за лото добивка, буквално спакувани го дочекаа доделувањето. Па откако го преземаа автомобилот добиен на Инстант Лозот 7 по 7, ги испративме на одмор во Охрид, од каде што очекуваме импресии и фотографии. Ова е уште еден доказ дека среќата не се знае кога ќе се насмее. Само треба вистински да веруваме во неа и да ѝ дадеме шанса, со некоја добра идеја, на пример. Честитки и поздрав до среќното семејство Ѓоргиовски, со здравје нека го возат новиот автомобил. Не заборавајте дека и вие можете да станете добитник на ваков прекрасен автомобил доколку се вклучите во нашата инстант игра, доколку ги гребете инстантите на Државна лотарија. Инстант Лозот 7 по 7 ви нуди шанса да освоите Hyundai Tucson или Hyundai Bayon. Се разбира, покрај овие главни премии можете да станете добитник и на некоја вредна парична добивка. Затоа верувајте во среќата, бидете постојано во игра, затоа што само оној кој игра, тој и добива. А сега, доколку сте се вклучиле во играта Џокер, бидете внимателни, затоа што веднаш по краткиот џингл започнуваме со извлекувањето на Џокерот. Но ајде најпрво да се информираме за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата за вечерашното 66-то коло е 527.190 денари. Фондот на добивки е 263.595 денари. И нашата вечерашна Џокер премија е над 2 милиони 80 илјади денари. Се е подготвено. Топчињата може да паднат токму сега. Џокер пријатели, ви посакувам среќа. Да видиме кои ќе бидат вечерва среќните Џокер броеви, што ќе ни донесат истите. Дали ќе славиме за Џокер премија вредна над 2 милиони 80 илјади денари? Ги извлекуваме сите шест броеви одеднаш. Како што гледате, извлекувањето е завршено, а ова се броевите. Првиот број на Џокерот е бројот 9. Вториот број на Џокерот е бројот 4. Третиот број е бројот 3. Четвртиот број на Џокерот е бројот 8. Така, 8. Претпоследниот број е бројот 1. И последниот број е бројот 2. 943812. 943812. Ова се броевите кои што ги извлековме. За кратко ќе го имаме неофицијалниот извештај од ова наше Џокер извлекување. Што имаме тука? Со четири погодоци имаме еден добитник со вредност кој што си освојува 34.605 денари. Со три погодоци имаме 28 добивки со вредност од 1236 денари. Со два погодока имаме 310 добивки со вредност од 112 денари и со еден погодок имаме 3019 добивки со тешна вредност од 30 денари. Веќе во следното коло ве очекува уште поголема Џокер премија вредна над 2 милиони 100 илјади денари. Честитки до сите оние кои што си освоија добивка вечерва, на останатите уште еднаш повеќе среќа ќе им посакам во некое наше следно дружење. Среда и сабата сме со вас во 20 часот на фреквенцијата на Канал 5 телевизија. Верувајте во среќата и не заборавајте дека позитивните мисли носат позитивни случувања. Се гледаме идниот пат. Чао, чао.